Облечени во маици со ликот на Борис Трајковски, планинари од Струмица, Радовиш, Валандово, Гевгелија и Штип тргнаа пеш за Скопје за да му оддадат почит на својот сограѓанин и претседател кој загина во авионска несреќа кај Мостар во 2004-та. Во наредните четири дена, тие ќе пешачат 200 километри за да стасаат на 26 февруари на неговото вечно почивалиште во Бутел. Знаете за претседател дека несретно, трагично загина. Тоа е еден, и организацијата од тука на чело со водичот Душко е прекрасна, така да тешкотии по патот не се ни осеќаат. Само желба, волја за одење и литаш. Гледате дека покрај нас одат и млади деца кои ги учат тие патеки и се надеваме дека и во иднина тие ќе го одат тој пат. Ние додека можеме ќе одиме. Станува збор за традиционален планинарски марш кој го организира Планинарското друштво Ентузијаст од Струмица, сѐ со цел да не се заборави ликот и делото на Борис Трајковски. Паралелно организираат и искачување на врвот Ботра на планината Беласица, именуван токму по трагично загинатиот претседател. Во два дела. Едниот дел е за Скопје што патуваат четири-пет дена, едниот дел е искачување на врвот Борис Трајковски Ботра на Беласица. Таму имаат учество околу 60 планинари. Имаме гости од Софија, од Петрич, Гевгелија, Струмица. И се надам дека ова е еден мал придонес во чествувањето на човекот кој бескрајно си ја сакаше татковината. За Борис Трајковски можам да кажам дека ќе остане во позитивната страна на историјата. Организаторите и планинарите се надеваат дека и во иднина овој традиционален марш посветен на Борис Трајковски ќе продолжи да се реализира, на кој што треба да се приклучат и млади лица, сѐ со цел да не се заборави ликот и делото на трагично загинатиот претседател.